Ниту едно дете не смее да остане надвор од образовниот систем, порачуваат од Министерството за образование. Оттаму велат дека вакцината не може да биде услов за упис во градинка и училиште. Од кабинетот на министерката Десковска со порака до здравствените власти да најдат други механизми со кои ќе ги едуцираат родителите и ќе го зголемат опфатот на имунизација. Во Уставот на Република Македонија е наведено дека основното образование е задолжително. Ова значи дека ниту едно дете не смее да остане надвор од образовниот систем. Потребни се мерки и кампањи од едукативен карактер за придобивките од вакцинацијата, советувања за родителите кои не ги вакцинираат своите деца, но и санкции. По ваквиот став од Министерството за образование, сега и министерот Филипче вели дека разговараат со Министерствата за образование и труд и социјална политика, во која насока да се прават измени. Посочува дека родителите прво треба да се советуваат. Во моментот разговараме за тоа дали е потребно да се направи промена во некој дел од регулативата. Секако дека ниедно дете нема да остане без образование заради тоа што е тоа задолжително и со устав загарантирано. Дали според вас вакцинацијата треба да биде услов? Сметам дека тоа може да биде индивидуален избор, но на тој начин не смееме да дозволиме да го загрозиме колективниот имунитет. Според лидерот на ЛДП и пратеникот во собранието, пак Горан Милевски, дискриминаторски е услов за упис во градинките и училиштата да биде вакцинацијата. Во 21 век да му се заканувате на родителите дека нивните деца ќе останат неписмени, само дека не се вакцинирани, е срамота и мислам дека министерот и министерството, ако се сериозни во овие најави, треба да отстапат. На темата вакцинација поделени се ставовите и кај граѓаните. Не треба да биде услов. Не треба да има право да избира дали да го вакцинира и не, сепак се работи за една колективна одговорност. Не секој верува дека е здраво да се вакцинираат децата и би требало да може да иде децата во градинка и училиште без вакцини. Сепак нека имаат избор, ама сум за вакцинација. Некои вика дека е тоа штетно, некои вика дека е добро и ние не знаеме што да правиме. Дека родителот треба да го има изборот дали треба да го вакцинира детето или не. Здравствените власти се категорични дека вакцините се безбедни, досега не се забележани посериозни реакции ниту пак смртни случаи како последица од вакцинација.